Glasanje to je samo činna pretpostavka za podobar život, za napredok, za demokratija, za sloboda, za naš izbor. Izbor treba da ga napravime i činot na glasanje je naš izbor. Glasot ne treba da si go čuvame doma, treba da izlizeme da glasame. To je sloboda, to je demokratija, to je naš izbor, to je naša šansa za perspektiva. За една деценија Македонија ја гледам прво како членка на Европската Унија. Ја гледам еколошки чиста, технолошки понапредна, демократски поунапредена, со човекови права, со правосудство средено. Ја гледам во друштвото на понапредните, поцивилизираните, побогатите. Таму каде што припаѓа. Не го чувајте својот глас дома, не го чувајте во фиока, излезете, ставете го во гласачката кутија. Тоа е перспективата ваша на вашите деца. Излези, гласај.